Почитувани, во изминатите 4 години максимално се вложивме за изградбата на нашата општина Сопиште. Нашата цел беше решавање на напластените проблеми преку вложување во инфраструктурата, изградба на патишта, зафаќање на нови извори, изградба на водоводна и канализациска мрежа. Наша цел беше облагородување на просторот со нова урбана опрема, забавни паркови за најмладите и спортски терени. На локалните избори што ни престојат, ја имате можноста за избор, да ги поддржите напредокот и развојот, директно да донесете одлука за тоа во какво место сакате да живеете. Во мојата програма ќе ги видите проектите од секоја сфера на општественото живеење, а што е во рамките на финансиските можности. Во продолжение ќе спомнам само дел од проектите од мојата програма. Отворање на детска градинка во населено место Сопиште. Изградба на фекална канализација за населено место Ракотинци. Со реализација на проектот Канализација во Ракотинци, освен што ќе се реши одводнувањето на отпадните води за ова населено место, истиот ќе го намали и процентот на лизгање на теренот, кој е главен проблем за жителите од населено место Ракотинци. Целосна реконструкција на подрачното училиште во Чифлик, отварање на приватен мултимедијален центар, отварање на туристички центар на локацијата Рудина, изградба на примарен крак од Усјански канал до црквата Света Мина во населено место Сопиште, кој ќе овозможи зафаќање на отпадните води од улица 24, улица 22 и улица 1 од Сопиште, како и развој на виканото место Трапија. Изградба на водоводен систем Патишка река. Со зафаќање на водите од Патишка река, истите ќе ги искористиме за водоснабдување на 10 населени места од општина Сопиште. Изработка на детален урбанистички план Трапје. Со урбанистичкото уредување на просторот во викано место Трапје, населено место Сопиште, ќе се овозможи развој и проширување на пазарот со недвижности, изградба на резервоар за вода во населено место Нова Брезница, асфалтирање на улица 35 во населено место Сопиште, асфалтирање на улица 4 во населено место Долно Соње, асфалтирање на улица 4 во населено место Добродол. Почитувани, ние не ветуваме дека преку ноќ ќе направиме чуда, но тоа што го ветуваме, го исполнуваме, со напорна и посветена работа, со вложување во решавањето на проблемите на граѓаните. Ние не говориме измислени работи, туку конкретни проекти, голем дел од нив предложени од самите граѓани, видливи со прецизна динамика на нивната реализација, со рокови кои се обврзуваме. Тоа ќе биде и овој пат. Тоа е она што не прави поинакви од другите. Благодарам.